минатото и баш се правеле некои селекции, не било исплаќано се, па затекнав ситуација каде што ево конкретно ќе спомнам Вилма. Не, Вилма Трајковска не ја изследи некоја висина, доживотна висина на вид на плата, тоа е околу 2000 евра. Можам да кажам дека 7 месеци ништо не е било исплатено. Има случаеви каде што асистентите им биле одјавувани, има случаеви каде што не им се давале авиокарти. Кои се причините, зашто тоа се правил селективно, навистина не знам. Јас можам да кажам дека генерално со сите бивши председатели, без разлика на политичка одпределба, сум се сретнал, осум со Пендаровски.